Правниот факултет како високообразовна транспарентна институција има за цел да образува кадри кои што ќе се успешно ќе ги извршуваат работните задачи во државните функции, понатаму во јавната администрација, стопанството, правосудните органи пред се, политиката и така натаму. Впрочем, во сите оние институции каде што е потребно правното знаење пред се, но нормално и новинарството, и секаде онаму каде што е всушност од витално значење за функционирање на државата, за зачувување на нејзиниот територијален интегритет, за нормално функционирање на самите институции, но исто така и за афирмирање на државата надвор од неа, односно за меѓународната нејзина афирмација како пред се правна држава. Образованието кое што го нудиме на правниот факултет ги отсликува добро осмислените европски образовни системи кои што преку исполнување на сите оние стандарди и нормативи кои што се како такви предвидени се имплементирани во нашите студиски планови и во нашите студиски програми. Причините поради кои што сметаме дека би требало да го изберете правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев од Штип се неколкукратни. Би започнала со тоа дека пред се ги имаме најсовремените студиски програми, понатаму дека имаме достапен наставнички и соработнички кадар кој што постојано работи не само во теоријата, туку и во праксата, односно имаме мноштво на практични активности, соработки со сите државни институции, предавање од експерти, соработки со реномирани европски универзитети и така натам. Во поглед на студиските програми и она која што е најинтересно во овој предуписен период, би започнала пред се со додипломските студии кои што ги имаме. Додипломските студии ни се концепирани така што имаме три студиски програми кои што студентите можат да се запишат: правните студии, новинарските, односно медиумските студии и односи со јавноста, и International Law and International Relations. Студентите на правните студии имаат можност да се запишат не само во Штип, каде што е седиштето на факултетот, туку исто така и на дисперзираните студии во Струмица. Тие се концепирани како 4 годишни студии, каде што по завршувањето на третата година студентите се насочуваат на некое доостручување, односно бираат една од 4-те понудени насоки: кривично право, граѓанско право, деловно право и меѓународно право и меѓународни односи, кои што понатаму насоки им стојат и во уверението, исто така и во додатокот на дипломата. Се стекнуваат со 240 кредити и со звањето дипломиран правник. Медиумските студии и односи со јавноста ни се концепирани како 3 годишни студии, по чие завршување студентите се стекнуваат со 180 кредити и со звањето дипломиран новинар и менеджер на односи со јавноста. Најнова студиска програма ни е студиската програма International Law and International Relations, која што почна да функционира на правниот факултет од минатата година и е студиска програма на англиски јазик. Погодна е, значи, за странски студенти кои што сакаат да студираат. Концепирана исто така како 3 годишни студии, по чие завршување студентите добиваат звање Bachelor in International Law and International Relations. Она кое што би сакала да го споменам за сите овие додипломски студиски програми е дека имаат прозорци за мобилност, односно имаат можност за изучување на наставната програма и апсолвирање на наставната програма и на македонски и на англиски јазик, со што странските студенти особено ги наоѓаат програмите како примамливи за престојување на семестер или два на нашиот факултет и за искористување на Erasmus Plus можностите. Erasmus Plus можностите се исто така отворени за нашите студенти кои што би сакале да посетат и да остварат студиски престој на некој од реномираните универзитети со кои што соработуваме надвор од границите. Покрај додипломските студии имаме акредитирани втор циклус на студии, концепирани ни се како едногодишни и двогодишни студии во неколку насоки: казнено право, граѓанско право, деловно право и европско право, а во тек исто така и акредитација и реакредитација на некои од студиските програми за третиот циклус, односно за докторските студии. Оно на кое особено посветуваме внимание на правниот факултет и кое што посебно го негуваме ни е практичната активност, односно целта да студентите излезат студентските групи не само теоретски подковани, туку и подковани со практични знаења, заради тоа што тоа им е основното кое што ќе им треба за да се снајдат понатаму и во работата која што ќе ја работат, меѓутоа и во животот.
Така што факултетот изобилува со воннаставни активности на кои што го продлабочуваат наученото во текот на студиите, меѓутоа се стекнуваат и со некои нови знања кои што воопшто ги нема, значи, во некои од студиските програми, кои што сметаме дека се особено важни и трендови, односно кои што се популярни, да речеме, во времето во кое што тие студираат. Тука функционира правната клиника кај нас пред се, која што нуди бесплатна правна помош, каде што студентите уште во текот на студирањето, значи уште во студентските клупи, можат да се сретнат со вистински случаи во пракса, да решаваат заедно со нивните ментори и да дадат свој допринос во добивање на некоја крајна разрешница, да кажеме, на некој правен проблем. Го имаме и клубот на оратори, кој што го негува ораторството и реториката, и каде што студентите, значи, можат слободно да се изразуваат, да организираат дебати, да организираат тркалезни маси и, што е најважно, да учествуваат на ораторската вечер, која што секоја година правниот факултет ја организира на ниво на универзитет, и студентите од цел универзитет можат слободно да го дадат своето мислење, да го изразат својот став за проблемите кои што ги мачат пред широкиот аудиториум. Нашите студенти исто така учествуваат и во национални ораторски надпревари, каде што досега, значи, особено добро се имаат покажано низ годините. Исто така, правниот факултет е домакин и на симулирани судења. Проектот Денови на симулирано судење работи и функционира веќе неколку години и сплотува правни факултети од неколку универзитети на државата, каде што тимови на студенти се надпреваруваат во познавањето на кривичната постапка, националната кривична постапка, прават, односно презентираат симулирани судења по вистински случаи кои што се оценувани понатаму од суди во состав од реномирани правни имиња, да кажеме, во државата, кои што ги валоризираат нивните трудови, пишани поднесоци и презентации и ораторски способности. Освен на национално ниво, студентите имаат можност да учествуваат во вакви муткорт надпревари надвор од државата, односно учествуваме секоја година во симулирани судења во однос на познавањето на европската пракса, односно праксата на Европскиот суд за човекови права, постапката пред Европскиот суд за човекови права и Европската конвенција за човекови права, која што особено го негуваме се со цел развој на разбирањето на човековите права и нивно постојано бранење и постојано нивно негување. Така што студентите учествуваат во футура над преварите, кои што се организирани од страна на Civil Right Defenders, а исто така и на муткорт над превари кои што се организирани од правниот факултет во Ниш. Покрај ова, студентите исто така имаат можности за истражување. Значи, перманентните анализи кои што ги прават во текот на нивното студирање по наставните програми, меѓутоа и надвор од наставните програми, можат да ги публикуваат во студентско списание кое што го издава правниот факултет, Student Social Science Journal, кое што е со меѓународен уредувачки одбор. Исто така имаат можност и да учествуваат, имаат своја презентација на меѓународна научна конференција како млади истражувачи, и да го публикуваат својот резултат во посебна секција која што е во склоп на самата конференција. Учествуваат во мноштво тркалезни маси, дебати, работилници, имаат можност да учествуваат во летни школи. Неодамна група на студенти учествуваа во Охридската школа за природно право, што е особено важно за еден млад правник да се доразви и да биде во тек со најновите случувања од областта на правото. Праксата ја особено негуваме на медиумските студии и односи со јавноста, каде што студентите можат да ги искористуваат капацитетите со кои што располага универзитетот. Универзитетот има високо опремено телевизиско студио, радио, каде што студентите можат да се изразуваат, да го практицираат стекнатото знаење и нормално да бидат креативни и да изнесуваат свои собствени содржини. Имаме печатени медиуми, имаме електронски медиуми, каде што исто така студентите можат да го дадат својот допринос и уште во текот на студирањето да ги практицираат своите новинарски знаења и новинарски вештини. Токму оваа пракса на која што посветуваме особено внимание возможува за нашите студенти, како што кажав, добро да се снајдат во понатамошните работења, односно во работата во која што сакаат да се пронајдат по завршувањето на студирањето. Од клупите на нашиот факултет, особено студенти кои што имаат учествувано во симулирани судења, студенти од новинарство кои што имаат негувано праксата, денес имаме, значи, пред се високи студенти кои што високо котираат во поглед
поглед на нивно барање како кадар на одредени работни места кои што се имаат вработено, значи во јавно обвинителство, во судови, кои што имаат отворено своја адвокатски канцеларија, работат во нотарски канцеларији, особено добри правници, истакнати правници кои што постојано се навраќаат на нашиот факултет и кажуваат колку им било позитивно ваквото искуство и како ваквото искуство го земаат со себе секојдневно во текот на нивното работење.